Vidite. Ама ќе треба да смениме нешто. Пошто луѓе сте доста, а ми кажува термините се до октомври и натака. Септември, вишете рама. Септември. Средина септември. А зошто? Сите барат. Да, ама некако да направиме на две смени, да направиме по... Да донесеме станицата. Што ќе прават они до октомври? Како ќе се врати? Затоа да ги видиме малку тие списоците. Ја мислев да пуштам као инспекција во сите ДКП, ама решив лично да дојдам. Чи да видиме како, колку на ден, што треба да направиме, нема логика до октомври. Неки ги заглавиме луѓето овде. Види се. Ова криза нема да трае две години. Ова е еден месец, два месеца. Ова се е вонредна ситуација. И сега треба да се организираме и вонредно да работиме. Затоа недела доаѓам за да видам дека у недела се работи. Ние ќе треба тука да се организираме, да се дуплира бројот на овие што се сликаат. Минке ни ги посетувам овие најфреквентните. И тука во Венеција најдолго ми е чекањето. Па да ми кажете малце ваше искуство. Дали колку чекате од аплицирање до добивање? Добро, 15 дена не е многу, толку и... Тоа ме интересира, да не е 5 месеци.